Во населбата Карпуш во Битола денеска ЛДП го отвори, како што рекоа, петтиот штаб, а планирале да отворат вкупно 10 на разни локации низ градот, места каде на граѓаните ќе им ја појаснуваат нивната изборна програма, зашто Битола не била само широк сокак. Значи, мораме да бидеме присутни на цела територија во Битола, за да на граѓаните што се заинтересирани им ја објасниме нашата програма, нашата платформа. Ние сме до сега први, за жал единствени што промовиравме собствена програма. Сето тоа со, како што кажав, една амбиција да оствариме добар резултат, да оствариме резултат кој што ќе зависи од тоа како и во кој правец ќе се одвива уте Република Македонија, затоа што граѓаните сватија дека секој глас за Либерална демократска партија може не битен, затоа што што повеќе гласови за ЛДП, толку повеќе претензии, што повеќе претензии на Либерална демократска партија, толку посилна контрола или коректив на идната влада во Република Македонија. Жерновски бил задоволен од посетеноста и дневно пребројувале по 12 нови пристапници кон ЛДП, очекувале солидни резултати на следните парламентарни избори. Ние остваривме солиден резултат на локалните председателските избори, меѓутоа овој пат очекуваме тој резултат во најмала мера да се дуплира. Јас и порано кажав и сега ќе повторам, Либерална демократска партија ќе биде најпријатното изнедување на предстојните избори и ќе биде партија без која што нема да може да се формира идната македонска влада. Покрај денешниот штаб во населбата Карпош, штабови биле отворени во населбата Баир, на улицата Илинденска, во Новиот Пазар и на Прилепска кај триаголникот.